Председателе, благодарам подпредседателе. Доцна е веќе, не плашите дека ќе работиме и после полноќ, тука сме, ќе останеме, не се секирајте, подготвени сме. Немојте да мислите дека ќе ни исплашите со овие закани. Господине Хусни Исмаили, најнапред ви благодарам за вашето излагање. Искрено се види дека тоа што го говорите навистина е така. Ја само би сакал да ве надополнам во делот на Европската агенда, односно Европскиот фронт кој што го заговара оваа влада, односно ова мнозинство. Станува збор за едно класично киднапирање на евроинтеграцијскиот процес, односно на евроинтеграцијската риторика од страна на владеачката коалиција. И мислам дека станува збор за едно крајно некоректно однесување од страна на владеачката коалиција, затоа што го узурпира овој процес, представувајќи се себе си како единствена проевропска опција. Не може да биде проевропски ако сте први на листата по мизерија во Европа. Европа не сака држави кои што се први по мизерија. Не може да бидете проевропски ако довербата во судството и во обвинителството ви е 4, односно 3%. Не може да биде проевропски ако нема одговорност за случаите каде што ни изгинаа луѓе и во Тетовската болница, и во автобусот на Беса Транс. Така да, од овој аспект, мислам дека многу е јасно кој за која опција е. Мислам дека анкетите, тоа што го покажуваат, 73%, дека државата не оди во погрешен правец, е најдобар показател дека оваа влада е најголем кочничар на патот кон Европа и најзаслужна зошто довербата во Европската Унија е токму толкава колку што е. А таа доверба е падната од 70% пред година дена на испод, односно на под 50%, значи 49% од граѓаните веруваат во Европската Унија. И тоа е токму заради оваа влада која што со својата неспособност и со својата криминализираност доведува до оваа состојба. Не може да биде проевропски првиот вице-премиер на неговиот брат, значи додека е вице-премиер, неговиот брат да си купува дуќан во центарот на Скопје, значи господинот Артан Груби, дуќан од 127 квадрати за пола милион евра. Од каде се тие пари добиени? Не може да биде европски, односно да биде европска коалиција која што добива 2 вета за време трајање на мандатот, едно од Бугарија и едно од Франција. Оваа влада може да се декларира на една страна, меѓутоа на другата страна треба да знае дека ќе го има целиот народ против себе. Благодарам.